Првата градска спортска сала во Делчево веќе 18 години пропаѓа пред очите на сите. Првата спортска сала градена од државата никогаш не ја доби својата права намена. Остана недоизградена под катанец, иако за отварање останаа само соблекувалните и санитарните јазли да се довршат. Сепак, тој катанец инвеститорот Агенцијата за млади и спорт никогаш не го отклучи. Ова позади нас е првата спортска сала, градска сала во Делчево, која што е оставена на забот на времето. Сала која што поради неразрешените сметки помеѓу нарачателот и извршителот, Делчевска градежна фирма и Агенцијата за млади и спорт, остана така недовршена, разрушена сега и оставена на милоста на забот на времето, но и на милоста на несовесните граѓани, кои што доста несовесно се однесуваа спрема оваа сала неколку години. Таа веќе постои 18 години, меѓутоа сѐ уште е нефункционална во правата смисла на зборот, а итекако е потребна за спортот во Делчево. Од салата сега останаа само рушевини, искршени стакла, трибини, уништен под. Иако нејзината потреба е голема за спортските работници, за тренинзите на спортските клубови кои што работат во Делчево. Професор Љупчо Прачковски, директор во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, воедно и спортски работник, вели дека термините за тренирање на спортските клубови во трите училишни сали се исполнети и се бара термин плус за спортување. Па оваа сала е наменета баш за таа намена, за спортските клубови и за сите оние рекреативци кои што сакаат да се занимаваат со спорт во градот Делчево, и има многу. За жал, оваа сала, како што гледате, не е за никаква употреба. Денеска овие млади луѓе што ги гледате внатре што се наоѓаат, благодарејќи на нив, се исчистени сите оние стакла кои што се искршени и они внатре спортуваат и рекреираат на свој начин. Салата е изградена далечната 2002, до 2002 година. Тогаш требаше да биде пуштена во употреба. Она беше во целосно направена. За жал, не беа решени одредени финансиски средства кои што требаше да бидат доделени на оној кој што ја градеше спортската сала и не беше пуштена во употреба. Сала како сала за самиот град Делчево е многу битен фактор, бидејќи таа за младите луѓе многу значи. За жал, еве колку години веќе се поминати, од тогаш се направени уште неколку сали во градот Делчево, тие се школски сали и они се користат, а оваа градска сала би требало да се потрудиме сите заеднички со локалната самоуправа, Агенцијата за спорт, што е можно побрзо во овој спортско-рекреативен центар да се направи и да почнат да ја користат граѓаните онака како што треба. По нерешениот спор со фирмата изведувач и инвеститорот, салата е предадена во рацете на Агенцијата за млади и спорт. Општина Делчево со години покренува иницијатива да биде дадена во сопственост на општината, но за сега никакви резултати. Инаку, од неодамна, оваа спортска сала со помош на млади ентузијасти, деца влюбеници на возењето на скејтборд, по сопствена иницијатива ја исчистија во внатрешниот дел и сега ја користат за нивните скејтбордски доживувања.